Изложба „Ветување“ е моја 12-та самостална изложба, која што е малце од поинаков формат, тоест работена на дела кои што се од формат 10 на 10. Оваа изложба од самиот почеток е ветена на голем љубител на уметноста, заштитник на културното наследство во Македонија, господинот Јован Аристов, кој што, за жал, денеска не е меѓу нас. Значи, искуството како инспирација на оваа изложба е долгогодишното искуство кое што јас како уметник го работев, значи, покрај уметноста, ги научив и деловите од правниот систем на заштита на културното наследство. Меѓутоа, тоа ми помогна да обрнам внимание малце на што значи тоа култура и одржавање на нашето културно наследство како и во рамките на уметноста. Целата изложба се содржи некаде на околу 50 дела, кои што се изработени акрил на платно, акрил на картон, во комбинации со многу природни материјали, како што се хартија, јута и, значи, се што уметноста ни дозволува како таква. Со тоа што, значи, овде се прикажани дел од, значи, секојдневието на мој уметнички апстрактен начин. Делата се работени од 2017-та, значи, почнати се изработуваат од 2017-та, значи, постапно до 2022 година. Последниве години, ако се, нели, со мали измени, ако меѓутоа како резултат на цела оваа долгогодишна работа, го имаме ова денеска што го имаме. Кога дознав дека изложбата на Маја Ралева е насловена „Ветувања“, сфатив дека нејзините мали сликарски платна се исполнување на ветувања кои ги дала пред Јован. Меѓутоа, исто така сфатив дека јас во моментот исполнувам едно ветување. Ветување кое пред многу години му го дадов на Јово, дека секогаш ќе бидам поддршка на Маја. Ветувањата на Маја искажани преку овие мали сликарски платна не се нешто материјално. Тоа се ветувања за споделување, споделување на радост, тага, љубов, пријателство. Аманетот на Јово беше секогаш да споделуваме. Јас во моментов сум поддршка на Маја и ги споделувам со нејзе моментите во сеќавање на Јован Ристов, еден голем човек кој го задолжи македонското општество, како во минатото, така и на сите идни генерации што се пред нас, во заштита на културното наследство.